важи за македонски тенисери тоа 90, 180 Шенген правило? Треба да се почитува исто како нормален граѓанин? Важи, за жал. Завчера ја броеа на граница. Така? Мене, да, не знам зашто, дали ми он посимпатичен, појма немам, он поминува одма, мене обавезно ме држат. И ми сега, окей, сега нели има некој нов систем со кој се рачуна, меѓутоа допред, до скоро ми ги броја печатите, па кога сум влегла, кога сум излегла, да. И стојам по 15-20 минути ја на шалтер, колона се прави позади мене, да, обавезно. Шверца нешто. Еднаш и решетка ми се спушти. Кај ми се? Да, у Москва. У Москва ја проба и се, па никој на слетуваме, никој. Буквално ја и она. Ја на едниот шалтер, она на другиот шалтер. Ја проаѓам вака, буквално за 30 секунди. Мислам си, чекам позади, да, каркала. Не поминуваат 3-4 минути, бам, сите решетки се спуштаат. Не гледам ја што се случува од другата страна. Викам, остана ова. Ја затворија. Ја затворија. Отиде на турнир лавот. Ма, сигурно, да ти кажам, стрес. Па како не? 10-15 минути стрес беше. Ти не знаеш ништо што се дешава. Океј, јас сега кога се враќавме од Португалија, ја гледам стварно, не се ја, тој врти низ пасошот, меѓутоа гледам што се случува. Да, а да. Вака, тап, решетките, ништо не се гледа. Викам, а, ќе се расправаме пак. Кој ќе се расправа сега со овие? Али Не, ама е апсурден момент, знаеш, тоа го немаат, да, пример, тенисери од Европска унија, немаат такви проблеми, сега сигурно. Никој нема. Например, имам најдобра другарка што е босанка, они имаат, тие што се ептен добри што се по гренд слемови, они сите имаат дипломатски пасоши. И претпоставам дека тоа е некоја Да, дипломатски сигурно, пасош да, нема, да. Нема, не те брои. Нема никаква граница. Така е. И нормално проаѓаш по оние fast lane, брза линија и Добро, реално гледано, со такво нешто како добивање дипломатски пасош би ги решила ваквите проблеми. Па, да. Сигурно. И сега како спортски амбасадор, може би и треба да се размисли, може би и тоа е според мене. Е заслужено, мислам, на крај на денот 170, како рековме, денови од годината патуваш. Добро, не верувам дека има некој Македонија што патува повеќе. Па, бога ми, да. Освен политичари. На аеродром у Скопје сте другари со сите, претпоставувам, од полиција до... Да, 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 добро, тоа очекувано. Да. Ма како и политичари да не патуваат толку? Не, не. Муабетот е кај одите сега? Да, да, каде сега? Пак, а? Пак вие. Али добро. Има и позитивно таму. Проаѓаш побрзо.